постојано измислува работни места, позиции, функции во владата, само за да се испазарат со своите политички партнери, за да ја одржат на власт нивната вештачка коалиција и мнозинство. Така беше претходно, така ќе биде и сега, и затоа оваа измислена позиција постои во владата и затоа не ги гледаме бенефитите од неа. Позиција за задоволување на коалиционите потреби и барања и ништо повеќе. Токму затоа персоналното решение, односно господинот Џемал Чупи, кој што денеска дискутираме за разрешување, не е виновен за својата неработа, напротив, единствени виновници беа и се нивните тогашни партнери од владата. Добро е што македонската јавност можеше да види дека нема ништо ново во ВМРО-ДПМН. Добро е што видоа дека освен празни множества кои што ги поставивте, немате друго ништо. И да ви кажам уште две работи. Секогаш во животот сум имал визија за напредокот и на мојот роден Велес и за оваа држава од која што не се откажувам. И како второ, не се китам ја никогаш со туѓи перја.